целта на проектот беше да се подобри системот за управување и мониторинг во заштитеното подрече Вевчански извори. Во текот на проектот успеавме да донесеме план за управување со подрачјето, успеавме да воспоставиме менеджмент систем, да направиме мониторинг на видовите кои се наоѓаат во ова подрачје. Направивме и студија за биопотенцијал, воспоставивме ренџерска служба, обезбедивме опрема за ренџерската служба, како што е возило, униформи, техничка опрема. Ренџерската служба е должна да работи како спасувачка екипа и како превенција од пожари. Организиравме и работилници со локалните училишта. Ги информиравме учениците за биодиверзитетот кој постои во заштитеното подрачје и за правилата за однесување во заштитеното подрачје. Нашите идни планови по овој проект е да го зајакнеме управувањето на заштитеното подрачје со веќе воспоставените механизми. Именно сакаме да го ревидираме начинот на наплата за посетителите. Треба да работиме на зајакнување на управувањето на шумските екосистеми. Воедно сакаме да воспоставиме соработка со Албанија и да направиме систем за превенција на пожари, ремедиација на ерозија, како и да продолжиме со обучување на собирачите на шумски производи во регионот, со што ќе постигнеме одржливо управување на ова заштитено подрачје.